Минатата седница на Совет, советничката група на ВМРО-ДПМНЕ донесе одлука за покачување на цената за износ на смет, за која гласаа сите советници од ВМРО-ДПМНЕ. Чудно, но вистинито. За покачувањето на цената за износ на смет, за која гласаа сите советници од ВМРО-ДПМНЕ, виновна била СДСМ. Зборуваа за дволичност. Врв на дволичноста е кога ќе гласаат сите за покачување, а сега се против и ги обвинуваат тие што не беа за тоа. Освен политички поени, ништо друго не ги интересира. Се борел Јованчев за Македонија, не, тој се бори за функцијата пратеник, а функцијата пратеник нема ништо заедничко со Македонија. Што ако го изгласаме денеска ребалансот на буџет, а следната недела донесеме одлука да бидеме против? До каде ќе оди тоа? И ќе завршам со народната поговорка: „После венчање нема кајање.“